Обединети под граѓанската иницијатива Будење, граѓаните на Битола на широк стукак ја подпишуваат иницијативата против доселување на бегалци во градот. Нацрт стратегијата за интеграција на бегалци и странци 2017-2027 на Министерството за труд и социјална политика изминатите недели предизвика лавина реакции кај населението во повеќе општини. Целта на оваа иницијатива е граѓаните да се изјаснат во врска со Националната стратегија и акцискиот план за интеграција на странци и бегалци. Иницијативата иницира до Советот на Обштината распишување на референдум по однос на ова прашање. Се подпишувам за да не се прават вакви населби што ги измислија новата влада на чело со Заедно. Целта не е да имаме своја земја, да не бидиме зависни од било кој, посебно од Европската Унија. Мене, ако ме прашате Европска Унија, јас не би пошел никогаш. Зошто? Да јадат нашите крставици прави? Да ја користат нашата вода? Никогаш. Затоа се подпишувам да видиме сама, на своје и слободно. Да не се дозволи да се изградат кампови за бегалци и да немаме прилив на бегалци затоа што тие ќе останат тука и ќе имаме големи проблеми со нив. Мислам, по моје, да се дај приоритет на нашите бегалци што се раселени по Скопје и по камповите на територијата на Скопје, да не му се дава приоритет на ова овде кај транзитно, можат да си поминат, да заминат. Мислам дека не би требало да се дозволи вакво нешто. Се надевам дека ќе го послушаат гласот на народот и нема да постапат како што замислиле по таа нивна стратегија што е имат замислено, макар да тие негодуваат и не дозволуваат да ми по нивно дека немало да има кампо, меѓутоа народот е убеден и се надеваме дека оваа акција ќе успее и ќе биде успешна во својата замисла. Јас се подпишувам затоа што сакам Македонија да остане Македонија, не сакам мигранти тука, не само во Битола, туку сегде низ Македонија. Работа нема за нашите деца. Јас за моите кирки од два најдов работа на 40-та година со 4 дипломи, со постдипломски, со факултети два, више и средно не ги рачунам веќе како дипломи. И сакам чиста Битола. Инаку граѓанската иницијатива започна од вчера, а како што кажа оттаму ќе трае до недела. До денеска до 13 часот се подпишани 1090 граѓани на општина Битола.